Почитаеми граѓани, се обединивме, повтор, сите, македонци, албанци, срби, турци, власи, роми, бошњаци и сите други. За прв пат во македонската историја, различните застануваат зад еден кандидат. Застануваме сите позади Стево Пендаровски, надпартиски, европски, граѓански, пријател и председател на сите и за сите граѓани на Република Северна Македонија. Стево е човек кој одамна донесе одлука да влече напред, не назад, ги избра граѓаните. Изразувам голема благодарност за големината на другите наши кандидати фаворити. Радмила Шекеринска, Никола Димитров, Оливер Спасовски и другите кандидати. Големи луѓе, локомотиви на владата, кои одлучија да одработат во владата за реформите, за граѓаните. Одлучија да дадат предност на надпартискиот кандидат Стево Пендаровски. Почитувани граѓани, да живее нашето заедништво, да живее нашето заедничко општество, да живее Северна Македонија со својот иден председател Стево Пендаровски. Председател кој што ќе биде председател на сите граѓани подеднакво во нашата земја Република Северна Македонија. Нека ни е со среќа. Ви благодариме. Секако. Значи, уште еднаш само да напоменам. Денеска застанавме лидерствата на сите политички партии. Социјалдемократскиот сојуз и политичките партии, ова одлука треба да ја поминат на своите органи и тела на партија. Некој од луѓето има и можност да разговарат во своите органи и тела на партија, но секако ова одлука мора да биде верификувана за да биде конечна од органите на одлучување на секој од партиите. Социјалдемократскиот сојуз во недела во 10 часот има извршен одбор, во 11 часот има централен одбор, во 12 часот има конгрес. Јас мислам дека сосема спротивно е тоа што го кажувате. Демократија е тоа. Можеме некој пати да видиме различно, но во коалицијата стоиме зад програма. Стоиме зад нашата земја, стоиме зад иднината на ова наша земја. Крупни одлуки се донесува во ова наша земја. Ова одлука вечерва е само ветар во грб на досегашните одлуки. Македонија, членка во НАТО, Република Северна Македонија, членка на Европската Унија, Република Северна Македонија, дом, татковина, подеднакво на сите граѓани во нашата земја. Без разлика на нивната етничка, политичка, социјална или било каква друга припадност. Тоа е едината на нашата заедничка земја. Тука завршија преговорите, тие се определија зад кандидат, ние тоа го почитуваме секако, но мене ми е драго што вечерва се 31 политичка партија застанати за оваа работа. Тоа е голема доблест. Тоа е широчина, тоа е големина, тоа е родолюбство, тоа е патриотизам, тоа е татковинство. Кога знаеме да се надминеме и да им покажеме на граѓаните дека пред се и над се ни е татковината, а после се нашите партиско-политички интереси. Ова вечерва, како што реков, историска одлука за Република Северна Македонија. Ке има заеднички кандидат, представен и подржан од сите, пред се од граѓаните, а после од нас политичарите и политичките партии, и ќе биде председател на сите граѓани.